Денеска православната црква ги празнува Светиот апостол Јаков, брат Господов, Светиот Игнати, патриарх Цариградски и Светиот маченик Јаков Боровицки. Светиот апостол Јаков, брат Господов, се нарекува брат Господов затоа што му бил син на праведниот Јосиф, свршеникот на Пресвета Богородица. Кога праведниот Јосиф бил пред смрт, тој го разделил својот имот на своите синови, па сакал да му остави еден дел и на Господа Исуса, синот на Пресвета Дева Марија. Но сите браќа на тоа се спротивставиле, не сметајќи го Исуса за свој брат. Јаков многу го љубел Исуса и изјавил дека тој ќе го земе на својот дел, и затоа тој се нарекува брат Господов. Јаков од почетокот му бил приврзан на Господа Исуса. Според преданието, тој и во Египет отишол со Пресвета Дева и со Јосиф, тогаш кога Ирод го барал да го убие новородениот цар. Штом ја слушнал Христовата наука, светиот Јаков почнал по неа и да живее. За него се вели дека целиот живот не јадел ни маст, ни ту масло, туку живел само од лепиот вода, и бил девственик до крајот на својот живот. Многу бдел ноќе и се молел на Бога. Господ го вбројил во своите 70 апостоли. По своето воскресение Господ Исус нему му се јавил посебно, како што сведочи светиот апостол Павле. Бил епископ во Ерусалим 30 години и ревносно управувал со црквата Божја. По укажување на Господа ја составил првата литургија, која била премногу долга за подоцнежните христијани. Па светиот Василий Велики и светиот Јован Златоуст морале да ја скратуваат. Обратил многу евреи и елини во Христовата вера. И самите неверни евреи се чуделе на неговата праведност и го нарекле Јаков праведникот. Но кога дошол за првосвештеник Анан, тој со другите еврејски старешини намислил да го убие Јакова како Христов проповедник. Еднаш на празникот Пасха, кога се собрало многу народ во Ерусалим, старешините му рекле да се искачи на покривот на храмот и да говори против Христа. Светиот Јаков се искачил и почнал да му говори на народот за Христа, како син Божи и како вистински Месија, за неговото воскресение и за неговата вечна слава на небесата. Разлутените свештеници и старешини го турнале од покривот и тој, паѓајки многу, се повредил, но се уште бил жив. Тогаш некој човек придрчал и го удрил по главата толку силно, што мозокот му истекол од главата. И така завршил со маченичка смрт овој преславен Христов апостол и се преселил во царството на својот Господ. Јаков имал 63 години кога пострадал за својот Господ. Светиот Игнати, патриарх Цариградски, син на царот Михаил Рангава, дошол за патриарх по Свети Методи во 846 година. Бил симнат од престолот во 858 и бил испратен во прогонство. На негово место застанал патриархот Фоти, првиот царски секретар. Но кога на престолот дошол царот Василий Македонецот, тој повторно го вратил Игнати на патриаршискиот престол. И светиот Игнати управувал со црквата со голема ревност и со мудрост. Созидал манастир на светиот Архангел, каде што се упокоил во Господа во 89-та година од својот живот на земјата.
светиот маченик Јаков Боровицки. За овој светител се знае само онолку колку што тој им открил по својата смрт во визија на луѓето од местото Боровица. Неговото тело еден ден допливало по реката Мета пред Боровиц во 1540-тата и овде застанало. Од неговите мошти се пројавиле многу чуда.